Нема повеќе двосменска настава во војничките училишта. Од понеделник сѐ се враќа на старо. Ова е одлуката која е донесена по неколкудневните протести на ученици и родители против воведување на двосменска настава во војничките основни училишта. Закажаните мирни протести добија друг тек во протестирањето и веќе стана небезбедно за учениците и за околината да продолжат. По информацијата дека се употребуваат недозволиви експлозивни направи при протестите, од безбедносен аспект одлучивме да ја запреме одлуката, односно да ја замрзнеме и од понеделник ќе почнат по старо, значи ќе продолжат по старо. Сепак, одлуката важи само до крајот на оваа учебна година. Како ќе се учи од септември, ќе се одлучува дополнително. Денес веќе имав една средба со родители на деца кои што учествуваа во протестите. Се договоривме во наредниот период заеднички, заедно со родителите и наставниците, да влијаеме кај децата, пред се да се смири тензијата што настана и потоа да донесуваме идни одлуки. Од денес на терен е и просветниот инспектор кој ја скенира состојбата по отсуството на повеќе ученици од шесто до девето одделение од настава. Инаку, проблемите во војничките основни училишта настанаа откако почна да се применува одлуката на Советот за двосменска настава, наспроти досегашните само прва за предметна и само втора смена за одделенска настава.